Високиот комесаријат на Обединетите нации за бегалци објави извештај кој покажува дека се зголемува бројот на луѓе кои аплицираат за азил во 44 земји, што во извештајот се наведени како индустриализирани. Само во минатата година, според извештајот, биле регистрирани 866.000 баратели на азил. Тоа е за скоро 270.000 повеќе од претходната 2013 година или скок од 45%. Како главни причини се наведени вооружените конфликти, влошувањето на безбедносната или хуманитарната ситуација и кршењето на човековите права. Во 90-тите години од минатиот век, балканските војни предизвикаа стотици илјади луѓе да ги напуштат нивните домови и да побараат азил. Многу од нив се најдоа како бегалци во индустриализираните земји. Денес, брана од вооружени конфликти во светот не поставува пред слични предизвици. Нашиот одговор сега треба да биде великодушен, исто како што беше тогаш, да им се дозволи азил и заштита на луѓето кои бегаат од овие страшни конфликти, наведува високиот комесар за бегалци Антонио Гутерес. Најмногу баратели на азил има од Сирија, Ирак, Авганистан, Србија и Косово. Од Македонија бројот на баратели на азил лани бил намален за 11% во споредба со претходната година. Во 2013-та од Македонија имало 7.729, додека во 2014 година 6.883 лица кои побарале азил во некоја западна земја. 5 најпосакувани дестинации се Германија, Соединетите држави, Турција, Шведска и Италија. Најголем пораст на баратели на азил има во Јужна Европа, каде што главно стигнуваат со бродови преку Медитеранот. Бројот на нови баратели на азил во Германија лани изнесуваше 173.000, што е за 58% повеќе во споредба со претходната година. Има и такви кои во Европската Унија влегуваат со валидни визи, а потоа и легално остануваат и бараат азил. Сепак на оние најсиромашните и најочајните од Африка, Азија и Блискиот Исток, патувањето им трае со месеци преку морски и копнен пат, што најчесто скапо им го плаќаат на шверцерските банди. Европската полиција Европол соопшти дека деновиве во неколку европски земји биле уапсени осомничени за шверц на околу 10.000 имигранти од Косово во Европската Унија. Во акцијата биле вклучени 400 полицајци кои уапсиле 77 луѓе во Австрија, Чешка, Франција, Германија, Унгарија, Словачка и Косово. Осомничените главно биле косовари, чеси, словаци, срби, босанци и македонци. Тие наплаќале околу 2.800 евра од човек и околу 7.000 евра од семејство, за да им го овозможат нивниот илегален пат од Србија до Унгарија, кој е дел од Шенген зоната.